Добро дојдовте назад во вилата на иста адреса. Како што гледате, сите ќутиме. Зашто? Многу сме заинтригирани што ќе ни отпее Александра. Please, own the stage. Јас ќе пеам Where is my darling? Ah, where is your darling? Ајде да слушнеме. Your darling is dying. Ајде, значи ова е изведбата на Ах, каде е моето либе, така? Да. На. Океј, супер. Дали си спремна? Ти беше ли тешко? Не. Не ти беше тешко? Ако. Ако. Музика туш. Музика туш. Where is my darling? Does he thinking about me? I for him just fading. And I will die. I for him just fading, and for him I will die. I was kneeling in front him, and with tears in my eyes, tell me, tell me, faithful darling, who you kissing after me? Tell me, tell me, faithful darling, who you kissing after me? Браво, Александра. Ми ја нема третата строфа. Седни си на твоето место. Џабе преведуваш. Па добро, кратко ама слатко беше, само малку некако, не знам, ко без душа беше, ама. Има да сфати дека трето живот нема да. Многу се секирам. Добро, океј, тогаш да гласаме. А не, не. Ајде, Мија, повели. Мија почна преска. Не почнав од Мија. Не. Така да, благодарам. Мене ми беше sweet. Она баш, баш sweet. Да. Не разбрав баш точно што пееше. Да. Или се смееше. Да. Ама онака sweet ми беше, гитара на све. Да. Така да. Сум измеѓу 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3. Не. Така да. Дај 9. Деветка. Мија. Валери, повели. Па вака. Симпатично делуваше. Да, беше коректна. Не разбрав ништо од текстот, имаш 9. Деветка. Што ти даде? Стефан, повели. Ја искрено ти кажам, ништо не, стварно ништо не те разбрав. Осмици имаш од мене. Не, и те снемуваше, те имаше, те. Пак играме игра. Повели, Ивона. Од мене десетка, затоа што толку го слатко кажуваше тоа darling. Онака, darling. Значи, дадов две десетки заради darling и заради те сакам. Значи, мене. Добро. Марија? Јас да најдам некој збор. Тоа е на песна на Ивона, иначе. Ти, Марија? Јас нормално десетка. За мојата драга Кавадарчанка. My friend, my love, my darling, where Беше толку симпатично што едноставно не можам да одолеам и ќе дадам 10. Марија? Плачеш? Видов. Мене ми остави многу впечаток зборот faithful, некако така. Затоа ќе ти дам 10. Нека така беше. 10. Да. Аријана пееше? А? Аријана пееше? Да, Аријана. Ние сме двете на застанок. No. Значи, за тој збор и давам 10, Јас ќе ти дадам една оценка пред да Ете, затоа го најавиме, беше добар со нас. Пред да најавиме следниот кандидат кој што веќе е спремен и едвај чека да запее, јас ќе ти дам една деветка. Знаеш зашто? Само затоа што не ги разбирав зборовите. А да ги разберев, сигурно ќе беше 10, пошто го знам текстот. Ти благодарам многу за твојата изведба, Александра. Имам јас што да кажам пред да почнем. Се потруди. Нашиот нареден надпреварувач, кандидат, како год, е Марио. Него сакам да кажам уште еднаш да напоменам. Ми текна зашто не даваш 10. Па ја, И денес. Да, само да мислам. Очекува. Не, нема. Што го очекува? Не, да ви кажам нешто, пред да почнем, сакам пак да повторам дека ова е буквален превод на песни, во случајов мојов не се уклопува никако со музиката и ова ќе биде чиста импровизација. И ако погодам еден точен тон, ја би сакал сите десетка да ми дадете. Да, а затоа ни дава десетки вечерва, да и дадеме и Па да ви ние, па да оди у спа или не знам. А, за малце да поверувам дека Ја не сум Марио се промени. За малце да поверувам дека Марио се промени. Ти се промени. Така ли? А, тешко ти беше тоа? Многу ми беше тешко и не се вклопува ништо и ја се извинувам на Джеймс Артер доколку не гледа. Ова песна се вика Невозможно, немогуче или ти Impossible. Ми помогна Алмир Смаили и Александра Михова. И? Дакле, и Игор Ратко, како се прозиваше? Митровиќ? И ја не си И Вона, и сите ми помогна, by the way, и на крај ништо не ми помогна, пошто сега ќе се На крај не ми Добро, тогаш. А музика, капут. Дали си подготвен? Не, але, ајде. Па тогаш музика туш. Сеќавам пред години, некој ми кажа да бидам претпазливо однос на љубовта. Ти беше силна, а јас не, моја илузија, мои грешки, безгрижни и заборав. Јас бев, јас бев и сега кога се готово, нема што да каже. Ти си отиде без напор, си отиде и слободно можеш да кажеш, кажеш. Напиши на небото, се што има веќе го нема. Кажи им дека бев среќен и моето срце е скршено. Сите рани се отворени. Кажи им дека се надевам ќе биде. Невозможно, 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 невозможно. Се сеќавам пред години, некој ми кажа дека треба да бидам претпазлив во однос на љубовта. Јас бев, кажи им се знам, извикни од покривите, напиши на небото, се што има веќе го немам. Невозможно, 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 невозможно. Здраво. Невозможно, невозможно, невозможно. Се сеќавам пред години, некој ми кажа дека треба да бидам претпазлив во однос на љубовта. Кажи им, Невозможно, невозможно, невозможно. I remember you. Невозможно. Years ago, someone told me I should take easy when it comes to love. I did. Заплака Марио. Може да замолам овој настап да се повтори. Морам. Нема да биде. Живот ми го продолжи, Марио. Леле, Марио. Значи, ја не можев да издржам кога го направи тоа. Па требаше она да иде: "Tell them all I know." Али нема. И тука. Али прц. Невозможно. Па намерно да помислите дека нешто ќе рикнам. Не дека не рикнав, али. Ама она, и дури. Невозможно, леле. Дебак. Игор плаче. Знаеш што беше најинтересно? Што пред мене пеа пет луѓе, викам, еден ќе утне, ќе се избрука и после ја више ќе бидам дежаву. А ја прво, тоф. На. Еве на, што би рекла Никола. Еве на. Вака. Ајде да гласаме. Ајде да се смириме малце. Дека толку емоции што имам. Солзи ми прска, нагоре летам. Дур ти прска, да, бе, гај. Значи, да има вакви настапи, стварно, значи, да има вакви настапи, 100 да ги има, ја би ги гледал сите, брат, и нема ништо ни би да дека умрев. Ја затоа последно ова шоу. Ја, брат, ова дома би се огледал на репит. Да, па да. Ставите ми го одделно на YouTube, белки. Ма почна стомачниве да ме болат од смеење. Стварно, стварно, мене овие тука, значи, почна да ме болат. Не можам веќе. Буцинатор. Да. Буцинаторите, бе. Алмир стално го боли нешто тука. Ово е. Е, тогаш идеме вака. Е, тогаш. Ајде да гласаме. Јас давам. Прва ќе дадам збор на Ивона. Ратко сака. Па, Ратко е по сега, ќе му пројде, ќе му пројде. Не, јас мислам дека од тука треба да почнеме, па до наваму. Што да кажам, конечно се насмеав денеска, онака, од петиште. Па и за тоа треба некој да почне. Па постои. Што ќе му дадеш како оцена? Што можам? Па не знам. Па 10. Десетка? Фала. На мене ми се обрати. Фала. Ова беше спектакл, стварно, ја таму да се нема вкус. Па јас сум за, ја кога викам спектакл, ја мислам на ова. Со јажиња те спуштаат на земја, те трешат. Фантастичка лудила. Трескаш од земја со главата. Имаше доста фалшеви, го немаше, го имаше. Лошо почна фалшливо, продолжи, просто беше многу пријатно за Ајде, десетка, ајде. Десетка. Ради смеењето, само ради смеењето. Десетка ради смеењето, ти се умрав смеење. Еве, поради бакнеш да ми ги прати 10. 10. Иначе девет ти дадам. Е, ај, не му дај десетка се. Е, ај. Е, ај. И знаеш што ми е криво? Дека не планираше, така, испадна така и века случајно добиваш десетка. Може сите у хор да кажеме? Е, ама, пошто сите thank you very much. Сите ја мислим истата оценка. Па и јас мислам дека ја. Еден. Три, два, еден. 10! Ајде. Чекај на микрофончу. Ја би се гледал уште еднаш со цела. Не, стоп. Тој дел што не У сред дијафрагма. Тој дел што не успа да го, тој Што бе успал? Па еве, само што прга. Невозможно, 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 невозможно. Thank you, Europe, we love you. Thank you, Australia. Марио на Евровизија. Така е, да се знае. Јас, Мислам дека Нели во Евровизија треба да одат за спектакл. Кулинарни изведби, значи, ова пазете, мора. Морам да давам еден коментар. Сите сме, значи, тука пред се за да пееме и да испееме супер и да изгледаме добро на сцена и така натаму. Ама дефинитивно Марио знае да направи шоу. Така, Знае да затоа го треба да се бави со глума, не со пеење. Јас сакам на крај уште еднаш ова цело да го видиме со се музика. Абе, не бе, серија, ајде. Ај, вака ќе. Јас сме упорно терминале, не е зор на луѓето да им се спушти у ниедно време. Од кога ги доби овие десетки, бе, сега? Бриши оценки. Ајде, бриши. Не, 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 што било, било, поминало. Ја репризата не е никогаш толку интересна како оригинал. Тоа е точно. Да. Поради тоа, јас Победникот те уште. мислам дека најпаметно би било сега на гледачите да им најавиме следен пресек, а? А ние ќе пееме тука па. Ете така, а додека они го проследуваат пресекот, ние ќе се спремаме за следните кандидати и Марио ќе го видиме можеби уште еднаш. На крај.